Зголемен број на термини, линии до приградските населби, меѓуопштински до карбинските села. Задоволни граѓани е исходот од функционирањето на градскиот линиски превоз во Штип. За нешто повеќе од една година набавени се нови возила, со кои граѓаните полесно и побрзо можат да пристигнат до нивните дестинации. Директорот на јавното претпријатие Стипион Панче Стефановски посочи дека задоволува исполнетоста на линиите до приградските штипски населби, како и линијата до село Радање. Можам да кажам дека функционираме одлично за овој период, граѓаните се задоволни од јавниот превоз, со сугестии, ете, ако можеме малку повеќе да ги зголемиме термините на постоечките линии. Освен функционалноста, во оваа една година се посветивме и на развојот на оваа дејност, па за таа цел воведовме и нови линии и дестинации, со селата Лакавица и Селце, и со селата Долни и Балван. Исто така ја зголемивме меѓуопштинската соработка со општина Карбинци, со селата Аргулица и Козјак. Набавивме нови возила, два автобуси со капацитет од над 100 седишта и едно комбе со капацитет до 28 седишта. Најмалку два нови автобуси е предвидено да се набават и наредната 2025 година, со што ќе има дополнителни линии и термини кои граѓаните ќе може да ги користат кога е во прашање градскиот превоз. За една година позитивни се и финансиските показатели. Во следната година исто така планираме да развиваме дејноста, планираме да набавиме неколку нови возила, планираме да воведеме нови линии и да ги зголемиме термините на возење на постоечките линии. За една година постоење имаме одлични финансиски показатели, со тенденција да се зголемуваат приходите од месец во месец, ќе завршиме годината со солидна финансиска добивка, која што планираме да ја инвестираме во развој, во нови возила и во подобрување на квалитетот на услугата према граѓаните. Градскиот линиски превоз во Штип започна да функционира на 1 септември 2023 година, кога се набавија првите шест автобуси. Денеска има осум автобуси и едно комбе достапни за потребите на граѓаните. Во петок превозот за пензионерите до пазарот е бесплатен, а линиите се приспособени и за учениците. Голем интерес има за линијата која води до Бања Кежовица.